со многу висока веројатност мислам дека во 2022 година барем за кај нас во Македонија би требало да се збогуваме со пандемијата и ќе ви кажам зошто. Прво кај нас од како се појави Омикрон таму некаде крајот на минатиот месец и веќе на 28-ми, мислам дека јас така беше некаде предупредив дека би требало додека да осознаеме, додека да се увериме како тој се однесува во на терен, како се распространува и така натаму. Значи, не беше доволно само тоа во Јужна Африка, што беше кажано дека многу брзо се пренесува, па имаше спекулации, имаше дезинформации дека се пренесува 500 пати повеќе, што вака повеќе од смешно е. Па не знам, 70, така натаму испадна дека се стабилизира некоја бројка од негде 4 пати повеќе заразен од Делта дека. Како и да е, јас тогаш предупредив дека е добро да затвориме, да ставиме бариери на границите, PCR тестови, карантини и така натаму, за да добиеме на време. Значи, не, дефинитивно, бидејќи сме во светот сите земји делови од еден затворен систем на врзани садови, било каде да се појави некој проблем, ќе се пројави, ќе се манифестира и во било кој друг дел од системот.